Така тој прво поздравлява мајка до принцеса Дарија за нените родители, за цялата фамилија Митреви и всички гости, за кумовете също така. Ајде! Ајде, Рамчо! Ајде! Ја шабе, Алошке, така да обичаме и така да обичаме. Чумитко само за принцеса Дарија, за цялата фамилија, за клубите и всички гости. И само пари да ручи Чумитко! Ja,
Serena.